Градот Штип денес е без вода. Причина за тоа е што денес се врши преместување на влезниот дел во филтер станицата, односно се поврзува новиот дел кој што ќе ја преземе водата од хидросистемот Злетовица. За таа цел граѓаните на градот Штип ќе бидат без вода речиси преку целиот ден, се до завршување на овие водоводни активности, кои се од големо значење за водоснабдителниот систем во градот. Паралелно, додека трае прекинот на водоснабдувањето, ќе се извршат и градежни зафати на водоводната мрежа, кај камениот мост на Брегалница и во населбата Железничка во Штип. Со денешните зафати, воопшто со новата опрема во Штипската филтер станица, се планира најдоцна до месец мај, Штип конечно да добие чиста планинска вода за пиење.